Законодавците кои ги добиваат најновите брифинзи за неидентификуваните летечки објекти велат дека агенциите за национална безбедност се уште не ги сваќаат сериозно извештаите за високо напредни летала од непознато потекло кои го нарушуваат заштитениот воздушен простор на Соединетите држави. Конгресмените и сенаторите, членови на комисиите за разузнавање и вооружени служби, добија доверливи извештаи за напредокот во истражувањето на овој феномен во последните недели и за серија нови напори за собирање на податоци за неидентификуваните летечки објекти кои војската и владата на Америка сега ги нарекува неидентификувани воздушни феномени. Сенаторите и конгресмените бараат Пентагон и агенциите да продолжат со поригорозно испитување на извештаите за неидентификуваните летечки објекти, потврдија 3 лица директно запознаени со случајот, пишува Политико. Некои од водечките спонзори на неодамна донесениот закон кој ги третира овие објекти сакаат повеќе аналитичари и повеќе системи за надзор посветени на одредувањето на потеклото на овие летала, а не само извештаи за нивното постоење. Еден од спонзорите на законот е сенаторката Кирстен Джилибренд, член и на двете комисии и за разузнавање и за вооружени служби во Сенатот, и таа феноменот го нарече итно прашање и јавно зборува за незадоволството од одговорот на војската кога се работи за истражувањето на НЛО. Сенаторката Джилибренд верува дека Министерството за одбрана треба да го свати ова прашање многу посериозно и да започне со поголема истрага, рече еден од нејзините помошници, пишува Политико. Конгресните брифинзи доаѓаат 4 месеци откако Конгресот го усвои законот за овластување за национална одбрана, со кој се побара од Пентагон да создаде канцеларија за надзор и решавање на овие воздушни аномалии, а Пентагон го стори токму тоа. Канцеларијата, која треба да биде целосно оперативна до јуни, доби овластување да го има секој ресурс, секоја способност или процес за да ги истражи неидентификуваните воздушни феномени, како што пишува во законот. Канцеларијата на Пентагон треба да развие и план за собирање и анализа на разузнавачки информации, за да се добие што е можно повеќе знаење за техничките и оперативните карактеристики, потеклото и намерите на неидентификуваните воздушни феномени стои во законот. Тоа значи да реагираат брзо кога има инциденти или случаи кои може да бидат наблюдувани. Нацрт законот, потпишан од претседателот Џо Бајден, исто така бара годишен извештај и полугодишни брифинзи за Конгресот, вклучувајќи и описи на сите инциденти, како и оние кои често се случуваат во близина на нуклеарни постројки, воени нуклеарни постројки, воени бродови и подморници. За да одговори на насоките на Конгресот, заменик секретарката за одбрана Кетлин Хикс нареди создавање на така наречената група за синхронизација и идентификација на овие објекти, а нивните задачи ќе биде стандардизирање на известувањето за инцидентите со феноменот, претежно низ војската, но и собирање и анализирање на разузнавачки информации во врска со феноменот на НЛО. Одделот продолжува да го информира Конгресот за нашите напори во врска со неидентификуваните воздушни феномени преку групата за синхронизација и идентификација на воздушните објекти во согласност со фискалниот закон за овластување за национална одбрана за 2022 година, изјави Сузан Гоф, портпаролка на Министерството за одбрана. Не можам да коментирам за конкретни ангажмани на оваа агенција, рече таа. Сепак, некои членови на Конгресот и нивниот персонал почнуваат да го изразуваат своето незадоволство од напредокот. Сенаторот од Флорида Марко Рубио, исто така член во разузнавачката комисија, верува дека Пентагон не ги извршува агресивно насоките на Конгресот. Рубио е дефинитивно фрустриран, рече еден од помошниците на сенаторот, додавајќи: тие не работат доволно брзо, не прават доволно, не споделуваат доволно. Администрацијата е свесна за загриженоста, рече тој, пишува Политико. Други се покритични, обвинувајќи дека се кријат информации од Конгресот. Не верувам дека Министерството за одбрана ќе го направи ова како што треба, бидејќи раководството секогаш било дел од прикривањето, рече конгресменот Тим Буршет, член на подкомитетот за авијација за транспорт на Американскиот конгрес.
Континуираната неизвестност ги поттикнува членовите на Конгресот да го зголемат притисокот врз Пентагон и агенциите со цел да ги натераат да направат многу повеќе од само собирање извештаи за феноменот.